Значи ти си тој? Скитникот. Да. Сакам да поразговарам со тебе. Од каде знаеш за мене? Познат си? Од каде? Од секаде. Секаде. Што читаш? Емил Сиоран. Сигурно. Романски философ. Погледи за распаѓањето. Да. Па да, Сиоран е познат као нихилист или катастрофалист. Тој сите утопии и сите учења за подобрување на човештвото, создавање на некакви заедници ги прогласи као потполна катастрофа. Што ти студираш, те интересира филозофија? Може да се каже. Што најповеќе? Нема ништо особено. И се е особено. Си во некој период на вака нихилизам, најверување во ништо, скептик. Може би, млад сум. Точно младоста и по тоа се одликува, што таа е скептична и се сомнева во се, во сите институции, во сите учења, едноставно разлог ја бара вистината за себе, за животот, за светот, своето постоење. Да. Многу е тешко во денеска тоа. Што, што мислиш, општеството во кое што живееш? Точно. А што е? Тешко е да се променам себе си во општество. Па, Све се пронаоѓање, распаѓа. све се распаѓа, затоа и ова, го читаш огледи за распаѓањето. Мгм. Па, точно, тешко е, посебно за млад човек, затоа што за него е голем терет прво да, сомневајќи се во се, пронајде што е вистина, па потоа да тргне по таа вистина. Меѓутоа треба да се биде храбар, со оглед на тоа што животот е една голема авантура и вреди да се живее, бидејќи барањето на вистината е таа голема авантура. Пријателу, ова е зградата. Тука седат човечињата што ни ракуваат нашата држава. И? Не знам само дали ни го поддржуваат достоинството и личноста или нешто друго. Па, знаеш како, држава никогаш не оди во прилог на личност, а камоли на достоинството. Државата е еден вид терорист во однос на достоинството личноста. Може да се речеш како тоа. Па, многу едноставно. Држава да секогаш почнува прво морално да го корозира достоинството на поединецот и неговата личност. Потоа, откако морално ќе го уништи, почнува психолошки да врши репресија, а потоа, откако економски и социјално ќе го ослабе, доведува веќе да и физички се уништи. И на крај ќе се сведе дека државата секогаш е терор и терорист над личноста. Се се жртвува за држава, се се жртвува за народ, нација, а кој се жртвува личноста. Смислата на светот е се за личност, а личноста за ништо да не се жртвува. Значи ли дека ние сме само... Да? Па да, точно така. Маски и меѓу другото безлични. И као безлични им требате бројка која се жртвува за неколку мина, а неколку мина се токму тие држава, што може да биде друго. Затоа секогаш кога има политички избори кога се учествува, никогаш ниеден политичар не рекол гласите за мене, јас сакам да ве експлоатирам, јас ќе ви искористувам, јас ви ја говорам истината. Зошто? Одмah се прави дека на гласа, а тој ја говори истината. Докато секогаш политичарите што говорат? Служат сладки лаги. Токму така. А лагата е најпрефината форма, начин со кој со луѓето може да се манипулира. Да. А може би нашите луѓе сакаат да ги лажеме? Па да, навикнати се, знаеш како, па каде има робска свест, тамо нема ни демократија, ни слобода на мислење. А робската свест секогаш и молчи и трпи, како така тоа си е. Значи некоја ще врши и терор.
Тука е овде има. Се гледа. И Што? има ли дефиниција за љубов? Дефиниција. Дефиниција има многу дефиниции, меѓутоа колку се тие дефиниции вака вистини, тоа е проблем, затоа што за љубовта многу се зборува, многу се пишува во реалниот секојдневен живот, никаде не можеш да ја видиш. Да, ја нема практично. Тоа говори дека ние луѓето имаме некаква идеја за љубов и мислиме таа идеја за љубов да ја живееме, а сама по себе никој изгледа не ја знае, затоа што идејата за љубов и љубов не е исто. Дали љубовта и заљубувањето може да се сметаат како една иста работа? Па не, заљубувањето е еден почеток, една манифестација на пројавување на љубов, која би требало да се развива. Инаку љубовта, прашање се која доживеа, за да може да ја објаснува. Така да, по мене, основно нешто за љубовта е доживување. Тоа доживување не може да се љубовта, тоа е доживување. Логички да се дефинира поимовно неизводливо, инаку како поими има за љубовта, постоја. Тоа се доживување што претпоставува вака како чисто поимовно. Прво човек да се чувствува слободен, второ да се ја свати како игра и трето безгрижно. И љубовта ми се чини дека не трпи никакво уценување, принудување или условување. Значи ли тоа дека таа игра нема никакви правила за игра? Да, нема правила и правилата се да се игра. Тогаш дали бракот може воопшто да се склопи во таа игра? Па, Што тоа е еден вид на ограничување, не? точно, да, бракот и љубовта не се едно исто. И ми се чини дека бракот е премногу сериозна работа и као игра не може да се прифати. И затоа најверојатно дека љубовта во бракот згаснува. Па од тука сега следи дека љубовта додека е игра, тоа е. Штом престане играта, нема. Све друго станува институција, се си станува обврска, а тоа све се сведува за борба за екзистенција. Значи бракот е убиец на љубовта. Може да се заклучи. Па може, ама да не биде категоричен, затоа што општеството пак не би можело да обстане ако го нема бракот. Фактички, општеството си е една хипокризија. Оно си ги признава овие институции, за да може да обстанува. А како ние да обстанеме во него? Епа, моје мислење е дека човек све индивидуално треба да си го прифати животот и ако открие своја смисла на живење, тогаш нека си ја живее и по цена на многу од својот живот, може би. Ја цело време се обидам некој да ми разјасни, барам да ми разјасни. Зашто смртта не е толку експонирана? Зашто е постојано табу тема? Вака, има неколку теми кои воопшто во општеството, ниту родителите, ниту, не знам, видите, зборувате дека на часот по филозофија да ги дискутирате. Тоа е прво смисла на живот, второ смрт, трето, не знам се колку, ама иако тоа многу се пишува, сексот и љубовта. Сега најтабу теми се смрт и смисла на живот. Смрт и смисла на живот се поврзани тие две теми. Зашто, например, сега единствено што ни кажа на филозофија, ти треба среќа во животот. Како да се постигне, со што е поврзана фамилија? Аха, да. Што е воопшто? Па тука е најголемиот проблем што овие две табу теми, смисла на живот и смрт, неќе луѓето да ги поврза со среќа. Среќата никој не сака да ја разјаснува, ниту да ја дефинира, мислејќи дека ја знае. Во главно 90% луѓе мислат дека доволно е за среќа ако имаат куќа, вила, лимузина, ако ги натрупат некое богатство и со тоа веќе ќе може да ужива. Додека го создаат тоа богатство, нивниот живот поминува и тек тоа ќе се одат дека не знаат што е среќа. Меѓусебните односи, мислите на меѓусебните односи во фамилијата или било со кого не се доволно исполнети?
Па да, тоа сигурно е, тоа е, значи постои отуѓеност меѓу луѓето и неисполнетост, ама најпрво што заборава тоа е што луѓето сами во себе не се исполнети. Значи поентата е дека среќата е во парите. Среќата во самиот филм. Среќата мисля дека е во парите. Мисля дека е во парите. Мисля дека е во парите, ама парите се средство, а парите не го прават човек среќа. Значи среќата се гледа кој него друго. Мисля, каде е среќата? Па има еден индиски мислител, тоа е Кришнамурти, рекол овака: среќата можеш да ја купиш, ако мислиш под нејзе задоволство, вика е, а убавината и љубовта се доживува. И ова најмалку го обрнува внимание. Повторно само Да. за среќата и за оно што мислам на кој начин да се направи таа среќа. Зашто повторно не се спомнува за лошата страна од животот? Па лошата страна затоа што луѓето веќе да се соочат, поглавно дека животот не е таков и така им промени. Дали има страф од смртта? Да, тоа е остоен. Дека ќе Да, заврши се никогаш. да, некој ќе заврши секојаш смрт и затоа луѓето се живеат во животот со илузија дека нема да умрат и дека они ќе бидат вечни, а веќе да размислат дека треба да се соочат со смртта, не во смисла да се плашат, туку да си имат еден одреден став за да може својот живот реално да го градат и на некој начин и среќата да ја остварат. Незавиена филозофија, колку тоа го имате работа. И него професорот по филозофија. Ајде го викнеме. Не, оставете го. И осталек си живее он свој беден мрачен живот. Што вреди денес филозофија во општество. И така никому ништо не му треба тоа. Его, како е тој повед? Дали ги разплавате овие теми? Ако меѓутоа муабето што ќе, например, ќе почне и завршува на тоа деца, Да. животот ви треба среќа Да. и пробајте да бидете среќни, значи А дали себе некој си се да обидел од професорите да каже што е среќа? Не. Верувам дека се обидале само да цитираат Да некои си цитираат мисли. А дали мислите дека се тие среќи? Дали успеале да остварат? Чим не може По нивните реакции, Да. изгледање. Не. Чим не може ни да ни ја објасна таа среќа, тогаш нема, според мене нема начин да бидат среќни. Па тоа зборува дека целото општество и држава живее во криза. Глумат дека се среќни. Да. Каде е перспективата на младиот човек во завршување на школство? Па, перспектива нема овде. Во држава во која што нема јасни принципи на мислење, основни вредности според кои човек се држи и правила на однесување. Просто Значи човека не би го ценеле по неговата, например, размисли со уметност и тоа што го направи. Што го ценеле? по што го ценат, па се знае по што се цени. Колку пари, колку богатство има, колку умее да се снаоѓа, да излаже, да создава богатство, по тоа го ценат. Сите овие други вредности, као што се филозофија, што ги кажа хуманистички, денес апсолутно не вредат. Зашто? Здраво. Да. Зашто? Па сега овака, секој индивидуално треба да се одлучи со себе си. Дали смисла на неговиот живот е да трупа само богатство, а да не знае зашто живее, или човек прво да знае зашто живее, а после да... Што? Неговиот круг на вистински пријатели се затвара и се помалку. Да, пријатели може да се каже дека и нема баш прави пријатели, а и не се знае што е тоа пријателство. Тоа повеќето на стара Грчка, ljudska vrednost najmnogo se cenila, posebno kај Аристотел. И тоа пријателството е многу тешка изгоднива и као вредност тешко може да се остави. Луѓето се дружат повеќето колку имаат интерес, корист, услуга и на крај човек кога останува осамен, очен, па има потреба од друг. Тоа е многу едноставно, човек ќе дознае дека парите му се единствениот начин да одржи својата фамилија, но меѓутоа не би зашто би бирал тогаш начин јас како да ги создадам тие, кога би дознал дека на пример на тој Знаеш како? Овако кога се виждам како што се случува,
парите без се не е во пари, бидејќи без пари се не може. А парите се основно средство за да човек може да обстанува. Во светот владеат пари, а парите се наоѓаат овде во оваа најголема светска лага која што постои и која што се шири низ светов. И оваа светска лага треба да се уништи. Сега, начинот на кој треба да се уништи оваа светска лага, тоа е најголемиот проблем. Така да, овој нов светски поредок кој се шири во светот, почнува токму од тука. Сега, како може да се уништи? Капитализам кој капитализам, тој си се шири. Да, тоа. Тоа е најдобар начин да се уништи. Затоа што све од тука почнува и тука завршува. Па индивидуално човек може да пружи отпор, на кој начин? Прво основно е да се создаде независност мала, а основното е философија, наука, уметност, да се изрази, да се изказува дадено меѓу самата индивидуа на свест. Па групната свест се покажа. Индискиот мудрец Кришнамурти рекол дека среќата може да се купи, а љубовта и убавината само се доживува. Ова е голема вистина. Ќе ми треба цел живот за неа да размислам. Размислувај.